Па на моменти има кога ми недостасува, да, токму затоа и пред одредено време се активирав на LinkedIn, да почнам да пишувам, односно да продолжам да пишувам, бидејќи јас работев во пишан медиум и пишувањето често ми недостасува. Меѓутоа имаше повеќе фактори поради кои решив да се откажам комплетно од новинарството. Тука влијае условите кои што владеат генерално во новинарската професија во Македонија, но и самата новинарска професија носи одредени негативни страни без разлика на тоа каде се функционира како новинар. Дали се тоа најразлични притисоци и така натаму. Втората работа можеби беше мојата амбиција, бидејќи не гледав што понатаму во новинарството. Не се гледав себе си во телевизија или нешто такво и не гледав што следно, а не сакам да стојам на исто место цело време. И таа амбиција да создадам нешто свое, да организирам, да смислувам процеси, да градам системи, ме мотивираше и целосно да го напуштам новинарството и да се посветам на оваа работа.